Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на ТВ Дуелот. Само вистина, прво за оваа работна недела, на чии крај ќе се случи референдумот. Еве, овие денови до четврток, до кога почнува молкот референдумски, ќе трае и кампањата за референдумот. Наши вечерашни гости, да ги најавам на почетокот, се довидерот Зоран Иванов и основачот на Државната новинска агенција МИА, посебна најава не треба. И вториот гостин го оставив како втор, иако може би требаше како прв, бидејќи прв пат ни гостувате, но бидејќи со вас ќе опочнам вечерашниот дуел. Ицо Најдовски Перин, доктор по историски науки, новинар, водител на програмата на македонски јазик на 30 радиото во Мелбурн, долгогодишен активист за правата на македонците, така, и уште нешто да не испуштив, несуден пратеник од 2011 година, која за прв пат и беше дозволено на диаспората да гласа, и екскомунициран од владиката Петар. И од синодот. И од синодот на Македонската православна црква. Добар ден, Ицо, добро вечер и благодарам што прифативте поканата да сте дел од дуелот со колегата Иванов. Мирјана, добар ден на вас и добар ден на господинот Ѓорѓи Иванов. Зоран. Но се едно, Ѓорѓи е председателот. Мислев јас, зошто Зоран? Ѓорѓи Иванов. Ви личи ли на Ѓорѓи Иванов, на председателот ли ви личи? Не, само сакав една одредница да му ставам на презимето Иванов, дека е исто со одредницата Северна Македонија, нели? Дека и кога би бил Ѓорѓе, би бил... Да, кога би бил Иванов, дали е Ѓорѓе, дали е Зоран, значи не го менува идентитетот на господинот Иванов. Тоа сме на иста линија, значи можеме да ги промениме имењата, ќе се останеме тие што сме. Вие реагиравте дека сте Зоран, не Ѓорѓе. Значи, одма реагиравте, добро. Тоа беше само еден вовет во нашиот разговор. Добро. Најдовски... се подготвиле добро за емисијата. Најдовски, прв пат сте во Самовистина, инаку велите дека нашата емисија, како и голем број од македонската диаспора, следат и во Австралија, на австралискиот континент. Ни е драго поради тоа. Вие сте деновиве повторно тука, дојдовте пред неколку дена во Македонија. Зошто дојдовте тука, иако секако си имате легитимно право, меѓутоа зошто во овој период? Тоа е затоа што испуштивте да се запишете таму како човек кој би гласал на референдумот во оној рок што беше даден од ДИК? Видете зошто дојдовме сега. Македонија се наоѓа во овој момент, во овие последни 12-13 месеци во една критична состојба, каде што е на работ да се промени името на вековното име на македонскиот народ, вековното име на државата Македонија, исто така идентитетот, културата, традициите и обичаите. Ние од иселеништвото, македонската диаспора, реагиравме, како што знаете вие, дека сме против тие промени национални, државни, затоа што името на Македонија е нашата душа, името на македонскиот народ тоа сме ние и тоа е нашето лице и тоа е она што ние го што е представува Македонија во иселеништвото, дали е тоа во Австралија, дали е во Америка, Канада, Европа или на други места. Чувствував за потреба да сум меѓу мојот македонски народ, иако не по моја волја, јас сум ја напуштил мојата татковина или моето родно огниште, моето село Оптичари. Не беше тоа моја волја, меѓутоа јас требаше да заминам, но сепак Македонија останува за мене биолошка мајка и јас секогаш сум тука кога има потреба. Така, секој си има право апсолутно да оди некаде и не треба никого, мислам, во негативен контекст, апсолутно. Господине Иванов, диалогот што вечерва ќе го имате со господинот Најдовски не е почнува вечерва. Вие практично имавте еден претходен меч, условно кажано, на социјалните мрежи. Ова е практично римеч, телевизиски римеч, како и да е. Неколку реплики само. Така, повелете еве на ова што го кажува Најдовски. Па не, прво, еве, голема благодарност во име на македонскиот народ што дојдовте да не спасите само не знам од што. Спомнавте дека Македонија се наоѓа во некој критичен период. Ја мислам дека Македонија се наоѓа во еден многу убав период да направи еден чекор напред и конечно да излезе од оваа изолираност од својата забокречина, малку да се приближи кон некои други вредности на постарите, подцивилизирани демократии, да се приближи можеби и до институционалните вредности на вашата Австралија, нели, вашата нова татковина. Ние сме многу далеко од тоа. Тоа е нашата желба и во тие рамки, нели, се и напорите на политичката гарнитура која сега води државата, тие чекори конечно да ги направи.
И политичарите знаат да речат мојот народ во името на народот, народот вака мисли. Мислам дека има референдум на 30, ќе го пуштиме народот сами да си каже што мисли и како мисли. Нема потреба кога ќе речеме народ да го кажеме мојот народ, а не се согласува со мојот став или со вашиот став, значи не е коректно да го тераме нашиот народ да се поистоветува со нашата идеја, со нашите мисли, со нашите желби и така натаму. Затоа мислам дека тезата дека сте дојдени овде да помогнете на Македонија бидејќи е на крстопот е за почит и за восхит. Тоа и од моја страна лично ви изразувам почит. Но да се каже дека Македонија е на критичен пат, дојдовме да спасиме затоа што не знам ќе бойкотираме или ќе го минираме договорот или ќе разбудиме свеста на македонците, бидејќи ќе бидат уништени. Па вие самите кажавте дека далеку сте од цивилизираниот свет, нели? Реков институциите наши, не реков ние. Значи, така, ако нашите институции во Република Македонија, значи промената не треба да дојди однадвор или камшикот не треба да дојди однадвор, што рече господинот Заев. Камшикот треба да игра кај македонскиот народ и останатите малцинства во Република Македонија. Треба промена во менталитетот на луѓето кои раководат со институциите. Така, се согласувам, во Република, дозволете само, ќе се слушаме. Јас говорам, вие говорите. Значи, потребно беше и ова влада дојде на власт заради оние неинституционални работи кои ги водеше Никола Груевски со Али Ахмети. Нели беа тие корумпирани? Нели беа тие осудени за непотизам? Како се најде тој истиот Али Ахмети сега во оваа влада да биде тој преродбеник? Тоа ќе ги прашате нивните коалиции. Па нема да ги прашувам, затоа сме овде. Значи тој истиот што бил 10-11 години на власт, сега ќе носи преродба во Македонија, нема да носи преродба. Сега знаеме како се, само заради јавноста, значи знаеме како се дека имаме коалициони влади, во ни влегуваат, добро сега беше првпат нарушено правилото победник со победник. Така, тоа не пишано правило, не пишано, тоа на Груевски правило дека победничките партии со победник нема. Тоа е федерализирање. Еве условно речено македонските албанци гласаа најмногу за партијата на Али Ахметин за Дури. Не е ни тема, да, за да не. Меѓутоа ние сме единствена држава каде што измислија победник со победник на политичките партии. Влада прави она партија која победува и оние кои се сложуваат. Они си бираат партнери. Да, си бираат партнери, а не тоа закон. Зошто осудувате се некоја партија? Не, дозволете, затоа што е во влада тие луѓе излегле. Дозволете, тие луѓе излегле на избори. Гласачите им дале доверба. Врз основа на таа доверба се договорија коалицијските партнери заеднички да се формираат влада. И таа приказна е завршена до наредните избори. Не е завршена. Ние се боревме сите, вклучувајќи и мене, да ја смениме таа корумпирана власт. Добро. Така? Добро. За да дојде нова власт, да ги примени сите одлуки кои беа донесени на Пржинското, мислам со Пржинскиот договор, да, од Прибе да биде власта да ја употреби во правото, да употреби во животот и така натаму. Од тоа ништо не се створи, затоа што во истата власт останаа старите играчи. Во која иста власт? Во ова сега, во новата влада. Новата влада требаше да тоа не решаваме вие и јас за тоа. Решаваат граѓаните на избори. Тоа сакам да ви го кажам. Коалицијата не ја решаваат граѓаните. Вие велите се дошли од Австралија за да спасите Македонија. Коалицијата... Од кого? Од оваа коалиција или да ја спасите? Тоа не ви разбирам. Не да ја спасиме Македонија сега, видите, тие флускули сега остане. Не реков јас дека, кога реков дека ќе ја спаса Македонија? Дека е во криза Македонија. Дека е во криза Македонија, дека е на ивица на работа, да ја изгуби душата и да ја спаса Македонија. Ако македонскиот народ не е свесен за својата судбина, ако македонскиот народ не е свесен за својата татковина, ако ние немаме таа свест, како што ја имаат албанците, како што имаат грците, како што имаат бугарите. Зашто мислите дека македонците ја немаме ние? Па затоа што ние еве спрема договорот кој е потпишан, договорот кој е потпишан во Нивици, во Преспа, ние се откажуваме од македонците од Егејска Македонија. Не, грешка. Класичен пример. Грешка. Откажување. Еве зошто господине Најдовски, еве имате таков бугарскиот договор. Имајќи во предвид заедничката историја која ги поврзува двете држави и нивните народи, договорот со Бугарија. Па ние немаме заедничка историја со бугарскиот народ. Каква заедничка историја? Имаме од пред да бидеме Република Македонија, значи има претходно некоја историја што сме споделувале. Посочете ми еден пример, Миријана.
Значи имаме не може Еден споделена пример, еве, историја, Зоран, нека тоа го ми прават и посочи. Франција и Германија. Зашто? Толкова историја, да. Зашто пример да ви посочи? Дека Добро, имаме да не- ние со Бугарија заеднички. Не, и тоа ќе биде предмет на расправа, бугарскиот договор. Ние немаме заедничка историја затоа што видовме и сега, кога премиерот наш рече дека Илинденското востание е македонско, го натераа да се извини. Значи не е заедничка историја. Во Илинденското востание не учествуваше ниту еден бугарски војник. Ниту една бугарска чета, тоа беше чисто македонско. Но тие не мислат така, господине Перин. За затоа- вистината каде па вие сте затоа ние ќе се- историчар, еве вие сте Да. историчар, што вели историјата од тој период? Историјата вели дека нашето македонско востание, тие се идеалите на македонскиот народ и таа е основата од каде што ние почнуваме да формираме национален идентитет, нација, држава, народ и така натаму. Добро, каде Тие се стои, подоб- вака да не Добро, да не манипулираме, одиме каде многу стои во назад во договорот со историја. Бугарија дека Македонија се откажува од Илинденското востание Еве, јас ќе ви кажам и каде стои- вели дека Илинденското востание е заедничко востание на македонците и на бугарите. Ево, Каде стои во договорот? преамбулата. Прочитајте. Во преамбулата пишува вака: договор за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Не, Република прочитате за Илинденското Еве, да не востание. одиме понатаму. Имајќи ја предвид заедничката историја. Каде Илинденското се споменува, кажете? Па кога е заедничка историја, вака тоа е сега, јас не сум историчар и не знам кои се елементи тие Па јас знам, затоа ќе ви објаснам. Не, ама таму не стои Илинденско. И ќе му објаснам и на македонскиот народ. Значи вака, не знам. Тоа го покрива не оваа знам. куќа овде ќе не само не е куќа Не. само на самовистина, и на вести, и на култура, и на фудбал и така Сега, натаму. велам, вие вака и читате сега под договор. оваа реченица, под оваа каде реченица. пишува Илинденско, не може да ми Па покаже. добро, или деско пишува во Господин учебниците. Најдовски, нели е тоа малку манипулација, не гледаат луѓе. Не, апсолутно нема манипулација. Јас сум вака- историчар, јас сум доктор на науки по историја. Секој е чест за тоа. Значи јас, мене ако И ме за прашате лично, мултикултурализам, магистер, Да, и што сте магистер магистрирале по во мултикултура. Викторија. мене ако така, ме прашате лично, јас на македонската историја, на бугарската историја, на српската историја, на грчката историја, на историите на Балканот многу и не им верувам. Бидејќи многу се ispolitizirani, ние имаме политички истории. Добро е што има комисии. Вие ќе седнете можеби во некоја, седнете, отворете ги уштеташ, чујте ги другите страни што сакаат да кажат. Па ние сме Какво е биле- нивното чувство за некои историски настани, а кои се Ние- фактите? Јас сум бил, Значи, имам јас сум- чувство. јас сум учествувал. Значи, вака, мислам јас сум дека учествувал само што на- да кажам, Да. мислам дека премногу се подпираме на емоции. Мислам дека Не, е не време, се- не се дозволете, емоции. мислам дека е време Не да се се емоции. конечно да се разбудиме сите. Науката не е емоција. Науката е вистина. Не, што е вистината овде? Вистината е Вие дека- едно читате, друго ми изборувате сега. Ама како Не- едно не сте читам фер. сега? Каде На- Илинденското востание во овој Па договор? еве ова реченица го покрива тоа, имајќи ја предвид Таа заедничката реченица историја. може покрива од Александар Тоа е во Македонски преамбулата. народ, нели? Тоа е во преамбулата исто како што стои дека оваа држава е на македонскиот народ и народите, односно народот од албанско потекло. Добре, не ли е на другите исто? На сите, Не, на сите тоа што живеат во спомнувам, Република значи во преамбулата тоа покрива се. Сега во таа преамбула покрива и култура на албанците и јазик и сите тие работи. Сакате чиста Македонија етнички од Скопје до Солун и до Халкидики, Не, да Милена нема треба да ме праша. Не, а како? Тоа си е да дел од можеме диалогот. да разговараме. Добро, ајде. Ако тоа е вашиот сон, јас го почитувам, ама тоа е сон. Не, Ајде сон. се, Не, ајде да ја погледнеме зборуваме за- реалноста. Така, зборуваме еве, за господине човек. Најдовски, И кога ајде. зборувате за Зборуваме за- факти, Да. како исти факти вие историчарите различно ги толкувате. Премногу на емоции се подпирате, а не на фактите. Не, еве, Значи, мислам господине дека- Најдовски, Вие живеете не во дозволите Австралија, да што е исто кажам Мислам дека мултикултурно општество. историчарите треба да ги откриваат фактите. Па токму така, еве, затоа А не сакам да ги да толкуваат посочам, затоа сакам да емотивно. посочам. Во таа е смисла Чии збора. ќе бидат Кирил и Методија? Чии ќе биде цар Самуил? Чии ќе биде Гоце Делчев? Еве тие положија венец пред споменикот на Гоце Делчев. И ние Зошто ако бугарите веруваат дека Самуил бил и нивни цар, што е и факт, бидејќи он се прогласил за цар на Бугарија, не им дозволиме и тие да си го стакаат Самуил и да се оценат како и ние. Бидејќи нели е тоа заедничка историја во некој дел. По цена да биле противници во некој, не знам, битки или во некој расправи и така натаму. Во барање на некои историски патишта. видите, не постои во светот два народа да имаат заедничка историја. Еве, Франција и Германија, господин Перин, барем Како они не велат постои? дека имаат Не е споделена тоа, историја. не, тоа е флоскула, тоа е манипулирање со јавноста на Македонија после Втората светска војна или пак после оние 100 години војна на Франција и Германија дека тие наводно се сложија. Тука немојте тоа да го споредувате. Некако не Затоа што- постои заедничка историја, дозволете. постојат ли граници? Не, дозволете. Дали се Само тие да етнички објаснам, или да вештачки? објаснам Да за објасните, Франција и за да видите Германија. историјата Видите, дека е Германија заедничка. не го оспорува идентитетот и постоењето на францускиот народ и обратно
Франција не го оспорува тоа. А кој го оспорува? Па кај нас се оспорува малцинството на македонците во Пиринска Македонија. Кој го оспорува? Кој? Па Бугарија. Бугарија не признава македонски јазик. Бугарија не признава македонски јазик. Сите што сакаат може да не Но признаваат. Советот на Европа ги признава. Тие луѓе во Бугарија и во Грција што се чувствуваат македонци се македонци. Не е И точно. точка. И нема друга Не е филозофија. точно тоа. Вие може мене Каде колку се сакате чувствуваат? да не ме Каде се признавате чувствуваат? дека сум македонец, јас сум Каде македонец. се чувствуваат? Во кои документи, во која администрација светска, грчка или на други места, каде постои дека во Грција живеат македонци? Чек, има во Грција македонци или нема? Оставете ги Ве тие прашувам дома, сега. оставете ги дома во селата каде што живеат македонци. Да кажете Како ми да ги вие, оставиме? па ние се бориме за да бидеме признати во светот. Еве ќе не Инаку признаат. ние ќе бидеме исто како курдите или ќе бидеме како што Па се. вака ако продолжиме имаме ќе држава станеме како- како Па не, па ние сме Ќе независни. бидеме народ Па и ние нација сме- без држава. па не? ние сме независна држава. Ние имаме суверенитет свој. Ние имаме право да одлучуваме за нашата историја. Добро, и еве одлучуваме 27 години и што одлучуваме за Европа? Што одлучивме? Мрднавме ли милиметар? Па не зависи тоа од Европа. А од кого зависи? Зависи од на Зависи од почетокот. цела нели? меѓународна заедница. Имаме проблем со грците, треба да го решиме. Ајде да го решиме. Па ние немаме проблем. Значи, Грците Ицо сакаат. Најдовски, Дозволете кога Зоран. цело време разговараме само околу договорот, бидејќи главната тема е таа. Да. Не заборавиме терминот компромис. Ја гледам лоша кампања води и владата или собранието, не знам која води кампањата. Значи, ние зборот компромис го заборавивме. На луѓето треба да им се каже, вие ќе попуштите овде, ние овде, дај да се најдеме. Каде И сега попуштија Македонија и Грција, Грција попушти само во член. Еве. ја не велам дека е идеален и добар договор. Ама нема не е Далеко од идеален, тоа. катастрофален е. Само во член 2 грците има подпишано овде дека ќе ги извести генералниот секретар на НАТО да го поддржува проширувањето на поканата во пристап на втората страна во НАТО. Таквата поддршка од првата страна е условна. Условна е. Што значи тоа? Ако ние сите не ги исполниме членот 1 и точка 3 и овие сите што ги имам забележано Тоа е овде. договор. Како мисли договор да направиме Ама да не кој е- го кој е- почитуваме? кој е Господине отстапувањето на Најдовски, еве Грција? отстапката од Грција, барем они уште Која пред е? многу години што ја Да. пријавија е отстапката затоа што дозволила да стои името Македонија во тоа композитно име. И тука Видите, и тие рекоа тука е нашата немаат црвена право линија. и монопол, тие Но имаат. знаете на почетокот на 90-тите дека не дозволува. Ја знаете таа од Лисабон срамна декларација. Мирија на Грција е формирана 1831 година или 30-та година. Тие, ако имаја толку мерак да бидат Република Македонија, ќе бидат Република Македонија. Немаше да бидат Република... Of Greece, добро. Не е of Greece, е Хеленик Републик. да. Хеленик Републик е. Добро, Најдовски, имаме проблем со Грција. И треба да го решиме или не треба да го решиме? А ве од тоа да тргнеме. видете, Значи, овој тука договор тие нуди сака- решение. тие Ја сакаат ве да го- прашувам, што мислите вие за ова решение? Вие сте тука, Тие сакаат да утре го ќе се прикријат откриете во вашето- геноцидот во- врз македонскиот народ, иселувањето на македонскиот Не народ. може да се ништо да се прикрие. Децата Историјата бегалци, не можете да ја граѓанската прикриете. војна, па како не? Па еве вие сте историчар, пишувате книги за тоа. Па, Има еве. еден куп и литература и научни ова книги од историчари и за геноцид и за збегот на македонците од егејскиот дел на Македонија. Ја изгубија војната, граѓанската војна, нели, против тогашниот режим. Зоран, се разбегаја нас не македонци. се Ја друго Но ја тоа е прашувам. случување не се како меѓународно Значи- признат геноцид, значи да не заборавиме. Не е ни битно Да, како ќе ги добро. крстиш. Факт е дека тие луѓе страдаа. И ние сите за овој договор, сите во Македонија, сигурно никој не е среќен. Ако кампањата ето на, не знам, Европска унија, вредности и така натаму, се е убаво, никој не е среќен. Но треба ли да го решиме? Ама иднината Дозволи. нема во овој договор. Како ја нема еднината? Затоа Па што ние- еднината е Европска унија. Ете е еднината. Европската Ние унија- до сега 27 години не ни почнавме преговори, не почнавме. А зошто не почнавме? Па затоа што не пуштаат. Има вето Грција става. Западот ти вика и другиве земји, овие наши пријатели сега што доаѓаат, сакате да влезете во Сакате Европска унија. да се самоуништите. Не, сега оставите тоа, самоуништите. Тоа е, да. Кој може да ве уништи? Па вие колку години живеете у Македонија, па сте македонец. Така, кај да одите сте македонец. Во Имаме Австралија. држава што се вика Не, јас можам да ви покажам Ајде во да Австралија. прашам нешто. Да. Еве како е во Австралија Има ли- тоа решено, господин Најдовски? Еве тоа е мултикултурно Сега општество, ќе ви вие кажам бидејќи почнавте на како е почетокот решено. дека Чекај, Македонија само е да видам дали е мултикултурно тука општество. пасошот. По пасошот мој пишува дека јас сум австралијанец, иако ако можеме покажам на камерата, пишува дека сум австралијанец. Што тоа ли е доказ за етничка припадност? А каде сум Не јас разбирам. македонец во Австралија? Па не сте? Па не сум регистриран како македонец. Така, во кој Па дел не се сте се признаваат они избориле, како значи, македонци? така? Не е како ќе се избориме ние, треба да ја рушиме Австралија како Па држава. рушете ја.
Па не може Значи не демократска држава Австралија. Значи независност на Па немојте се Австралија. овде ни продавате патриотизам, извинени не- изразот, а таму никаде ве нема. Ајде ве прашам сега во Австралија. Ајде, прашајте. Колку протести организиравте за да не признае Австралија под уставното име? Многу. Вие вака, сите протести ги организирате против договорот, против Грција, Не, против не, не. елените, 92 година Вергина организиравме. знамето, не знам. Океј, се е тоа. 92 година. Легитимно. За промената на Значи, се е знамето, легитимно. Австралија уште не призна под уставното име. Така, факт е. Да. Не призна. Колку има македонци во Австралија иселени? Спрема пописот официјално сме 100.000, меѓутоа спрема нашите проценки сме околу 350.000. Таа е маса народ. Ништо не успеа да мрдне австралиската влада да потоне милиметар. Како Никој не? со Како не се не? Тие како кога- Јан Палах, никој не се потури од патриотите со бензин да се запали малку протест. Не треба се. Еве ќе ви докажам. се шегувам малку. Не, во ред, ќе ви докажам дека успеавме. добро, окей, супер. Дозволете. Македонскиот јазик беше преименуван во македонски во заграда Славоник, словенски. Ние ги однесовме на Чекај, словенски се или антички? Кој јазик? Остај тие прикасни. Прашувам, кој јазик Македонски, зборува? зборуваме за Австралија сега. Македонски, тие ни го преименуваа македонскиот јазик во македонски словенски, во администрацијата, во Значи, училиштата. под притисок на грците не дозволија да се вика само македонски. Кој дозволи Мора сега? се Ама лоцира дозволи ми кој. да објаснам Ама сега. биде јасно на Можам да гледачите. објаснам. Ајде, повелете, објаснете, да. За да биде јасно што направивме ние во Австралија. Кога Джеф Кенет, премиерот, го со закон донесе закон да се преименува македонскиот јазик во македонски јазик во заграда словенски јазик, ние Во словенската група јазици. Дозволете, не словенски, не словенска група на јазици, словенски, ние го тужевме, владата ја тужевме и го добивме тој спор. Потоа, владата федерална на Австралија беше многу итра, наместо да донесе закон, како Джеф Кенет премиерот, тие донесоа наредба да не ја преименуваат нас во Славо Македонци. Ние повторно отидовме на суд и тие го изгубија судот во Камбера. Судот таму не е партиски во Која Австралија. година било ова, господин Најдовски, се сеќавате? Познате ми се тие Ако не се сеќа 2006 година тоа успеавме Па да го добро, направиме убаво, и супер. 97 година, 1997 година. Значи имавме ние жестока Одлично, борба одлично. во образованието и на сите полиња. И сега кога федералната влада го губи судот на највисоко ниво во Австралија и вие сметате дека ние не бевме успешни, како не сме Не, били јас не успешни? реков дека. Ние си го вративме. Јас ви реков дека ние овде 27 години, сите политички партии кога излегуваат на избори, сите Европската унија им е полна устата и во нивните програми стои единствена и прва задача на Македонија е интеграција во Европската унија. Така, на сите политички. во ред. На сите. Да. Значи, сега, кога сите се согласија на некој начин да се крене рамката да мрднеме напред, ние имаме бојкот, имаме Ма кој партија се без став. согласи? Каде се согласени? Ние немаме никаква покана. Зошто манипулираме Од кого ние? немаме покана? Од Европската За да имаш Ние немаме. покана, треба да се крене рампата, треба да направиме договор со нашите соседи. Ние треба да Еве, со ние Бугарија треба се да отстапиме од нашата државност. Ние треба Што отстапуваме од Па нашата еве што државност, отстапуваме бе? ние. Ние сме Најдоски, Северна не Македонија. Па добро, Така? добро. Потоа ние добро. треба Што е остапката во тоа, кажи? името Македонија. Чекај, Македонија. Па еве направивме споредба на Каде е почетокот. Република Македонија лоцирани во рамките на античката територија? Ние македонскиот Каде народ, лоциран? македонскиот народ не го црпи својот идентитет од географскиот поим како вие што сакате да кажете Македонија. Туку? Ние го црпиме идентитетот од македонскиот народ кој живее и во егејскиот дел, односно северниот дел на Грција, кој живее во Пиринска Сега да Македонија, кажете дозволете, и кој живее во Преспа, Голо брдо и Гора. Дори што е спорно сега? Па, спорно е дека сме ние македонци. Па кој Тоа е го спорно. спорува тоа дека сме македонци? Грција, Бугарија го спорува. Каде го спорија? Каде Па, Грција и Бугарија? Еве, еве кажав со историјата, заедничка историја. Ма ништо не значи тоа, што заедничка како не историја. видете, Па си има комисија нека речува што е заедничко, што не е заедничко. Врз база Како на ја знам? реципроцитет, барем така е кажано, сега треба да најавам пауза за реклами, дојдовме до првата пауза за реклами, можеби брзо ви помина времето, па ќе продолжиме Не, после сакам паузата да за реклами. влеземе Реклами. за- Бидеме прецизни, да. Почитувани, продолжуваме со вториот дел од Самовистина. Дебатата трае и за време на овие рекламни пораки. Гости во нашето студио Ицо Најдовски Перин и господинот Зоран Иванов. Иванов, што мислите, каде би лоцирале, еве, знаеме дека македонската дијаспора, иако и тука има што е македонска дијаспора, бидејќи има околу 80
заедници што се декларираат себе си како представници на македонската диаспора, па имаме се појавуваат и искричења која е вистинската диаспора или представник репрезент на диаспората. Како и да е, ќе зборуваме и за тоа. На што се должи овој толку наплив и страф или не знам како предпазливост дека со овој договор се руши македонскиот идентитет? Од каде тоа? На недоволна информираност, на максимална. Не знам. Малку е тоа по мене отуѓеност од македонското секојдневие. Значи не помалку, многу голема отуѓеност. Нормално тие луѓе толку далеку не може да го имаат чувствот и билото на македонецот, на секојдневното негово живење. Овде стануваме, се будиме, работиме, спиеме, повторно се будиме. Во Австралија, ке ни објасни господинот Најдовски, малку е порелаксирано, веројатно, тие работи. Ние затоа се стремиме и сакаме. Под притисок и на политичките партии кои на нашите граѓани им ветуваат Европска унија и НАТО, 27 години не мрднавме заради спорот со Грција. Сега сме во фаза тоа да го решиме. Нашите иселеници во Канада, во Австралија, на крај на крште Канада е земја членка на НАТО. Од таму многу наши негативно реагираат за договорот, а се живеат, се будат и заспиваат со земја членка на НАТО. Да не зборам за нашите иселеници по европските земји, кои се исто членки на Европска унија. Ке дојдеме овде, ке направат излет, ке се видат со своите... емоцијата е голема. Значи, да се напушти родната груда, знам како е. Ние ке отидеме на една недела некаде, службено, нели? Па ни фали Македонија, ни фали нашиот сокак, ни фалат пријателите, роднините, нели, блиските. Во таа смисла, мислам дека вестите што од Македонија доаѓа таму многу страшно, нели, како некои бранови се мултиплицираат. Колку и поделеноста во македонското општество има влијание на тоа. Поделена и нашата диаспора. Мене ми е жал што тие некако има еден македонски демократски форум, например, кој ова го поддржува. Тоа е та нова, да ќе зборуваме, да. Никако не постои, ниту постои тој форум. Гледам соопштение нека како соопштение Снежана Димитровска само единка во Не знам кој. Јас се знам, па тие немаат излезено во јавноста како форум. Тоа е нешто вештачко кој го спори сега да представат друга диаспора. Не може тоа, ние бевме во Мелбурн, нели бевме на 4 март 60.000 македонци. 60.000 македонци. Каде беше тој форум на демократска Македонија со 9 јазици? А што беше поентата на тој собир? На тој собир ние ја осудивме тиранската платформа. На тој собир ние го осудивме. Која тиранска платформа? Нема тиранска платформа во Македонија. Има тиранска платформа, законот за двојазичност на Република Македонија. Каква врска има тиранска платформа со двојазичност во Македонија? Тоа не разбирам. Има затоа што помина законот, не е потпишан. Како се не мислите не ги знаеме овие работи? Нема, што е тиранска платформа во платформата која потпиша во Тирана. Еди Рама седеше на чело, позади беше картата на голема Албанија. Таму беше Али Ахмети, таму беа сите тие. Ѓорѓе Иванов, службениот претседател на Република Македонија, беше во Детройт. Да. И тој таму држи исто така некои предавања, некои говори. Тоа не е влада. Тоа не е влада. Како не е влада, ајде да видиме голема Македонија. Неговите ставови се различни од ставовите на владата. Македонија зад грбот на Заев. Што значи голема Македонија? Што значи голема Македонија? Македонија, Република Македонија, егејскиот дел на Македонија. Сакате да видиме голема Албанија зад грбот на... Ви давам споредба дека човекот како премиер на Албанија тој си беше многу слободен да ги земи политичарите од Македонија одовде и да потпишат таму платформа. Па вие сте свесни за тоа. Они си потпишат што сакаат. Македонските пратеници, македонскиот парламент ги носи законите и го носи јазикот. Па го донесе законот? Па го донесе. Па зошто демантирате? Па не е во Тирана донесен закон. Каде е донесен? Таму е напишан ли таму? Добро, господине Најдовски, само што да дошам. Кога велам дека немаат луѓето информации или некој нарочно манипулира. Не, затоа велам дека ги лоцирате. Имаме закон за јазици. Во вашето имаме закон за во вашето радио. Сте викнали некој од албанските политички представници да правите интервјуа, да тие пред нашите граѓани таму вашите слушатели да објаснат. Ме слушаат, и Зимбери сум го имал. Викајте ги што почесто и Мерсел Вилјали сум го имал. Луѓе во кои се задоволувам дека да сум имал. И што е спорно во нивните искажувања? Ние живееме овде со тие луѓе. Тоа е нивната тковина како и наша. Дали тоа ќе го разберете конечно? Ајде ќе го преносачиме сега, не сакам таму да одиме бидејќи јас досега и вие знаете дека завршете па сакам со не зборуваме за албанците.
како заедница или како народ овде во Македонија. Зборувам за политичарите, да не бидеме погрешно разбрани. Зборуваме за политичарите. Кога политичарите се застанале пред знамето на Македонија, државното, зошто го нема знамето државно на Република Македонија во Мала Речица? Зошто химната македонска не ја почитуваат и векаат дека ние не ја чувствуваме за наша? Овие прашања им ги поставивте Како тие на можат... лидерите албанци на вашето радио? Да. Што ви одговара? Па не Што ви одговара? не ја чувствуваат за нивна. Не е така. Не е точно тоа. Па добро се, јас ви кажувам. Сигурно дека тоа не ви го рекле. Да, тоа ми го рекоа. Ние не се чувствуваме. Ај кажете ми кој од представниците на албанците во Македонија, од тие фактори политички, тоа ви го рекло вас на вашето радио. Па еве Со име можете? Со име, еве кажувам, и Мерсел, со Мерсел зборува, и со Зимбери. Не ја чувствувам Македонија како наша? Не. Во химната не се пронаоѓаат тие. Па добро, значи имаме проблем, може. Па значи, тоа сакам да кажам. Па тоа сакам да кажам. Па еве викате вие не сакате. Па вие го браните тој проблем, не треба да го браните, треба да го изложиме тој проблем на виделина. Јас проблем не бранам. Јас барам решение за проблем. Решение со овој договор. Па имаме значи, ако значи, албанците во Македонија вртат грб на македонската химна, дајте да се запрашаме што е проблемот, да видиме. Дајте и вие во вашето радио, ние овде во дебативе, да седнеме да дојдат и албанците да ни објаснат што им е проблемот. Да им кажат на нивните млади луѓе дека треба да почитуваат знамето, химната и така натаму. Или има некаков проблем. Ако има некој проблем, имаме ли сили да го решаваме? Јас тоа прашувам само. Да, и не може некој да се прави сега, врз на овие мои ставови, поголем македонец од мене. Јас сум македонец. Не станува збор сега за поголем. Сакам да ви кажам генерално така македонец е македонец. Биолошка мајка нас не заедничка Македонија. Овие што сега не гледаат и поракиве што ги пишуваат со образа со говор према мене сега. Јасно ми е се. Треба нешто да им порачаме на тие луѓе. Дека и ние овде Македонија си ја сакаме, јас исто повеќе можда и од тие. Сум можел јас да одам од странство, отишле од Икс причини, никој не сака да се имал услови ти тогаш, јас сум немал. Сакам да кажам, никој не сака да го напушти ова огништето свое, некој морал тоа да го направи. И ја од таа страна имам големо разбирање и почет кон тие луѓе. Ги имам. Зоран, и пријатели, и во семејство, и дискутираме приватно да те прашам јас. Ти веројатно си во години блиску да бидеш по пензија, нели? Меѓутоа држите работно место во МИА. Не го ослободивте тоа место. Не манипулирајте, не работам во МИА. Каде ви е сега тоа? Значи, не сте првиот кој ќе прочита Зоран Иванов негде со Мија ќе врзат и му подметувате дека работи во Мија. Добро, шеф сте Пензионер сум, не работам. Не работам. Не ли сте шеф во надзорниот одбор? Па сум член на надзорниот одбор. Што значи тоа работно место? Пари? Не, ни едно, ни друго, ни трето. Добро. Ајде да кажеме дека е тоа една законска функција на сите државни предпријатија да има контрола финансиски и правна на работењето на таа фирма. А зошто тоа место ваше не е ослободено на некои помлади лица кои можат да ја донесат ова иднина во Република Македонија? Бидејќи вашите ставови се од во надзорни кој основал агенцијата, може би си има улога во надзорни во управни одбор има околу 7-8 илјади луѓе во Македонија, во разни. Јас сум еден од тие 7-8 илјади луѓе. Добро. Мојот став е сите тие да се укинат. Нека се формира некое друго тело од 200 луѓе финансиски полицајци и тие нека хараат по тие државни предпријатија. Добро, отидовме во друга насока, да не одиме со лично. Сакам да се вратиме. Вие работите во Австралија. Зошто го држите местото и водител на таа програма? Што не остапите на некој од другите македонци таму? Да, не сум само јас сум доброволец. Еве македонска. Има и други шеф. Еве јас ќе дојдам да водам. Не, јас 22 години јас се водам. Немојте со ситни подметнувања без потреба. Не подметнувам. Јас сум бил убија, ни пари таму течат, ниту привилегии некакви имам. Ниту кола, ниту стан ми дале, ниту не знам што. Види, поентата и во Австралија. Да не одиме подалеку од темата. Ајде на договорот од Преспа. Што мислите, еве референдумот за неколку дена ќе биде? Ако биде мнозинството за или било како потоа ќе следи периодот на уставни измени, што е она што мисли дијаспората, конкретно дијаспората од Австралија, од Мелбурн, тие нели заедници на македонците од таму, што мисли дека ќе изгуби со Преспанскиот договор? Ако помине. Прво да ви кажам дека македонската заедница во Австралија не е поделена, ние сме единствени, дека сме ние организирани во културно... А зашто толку многу здруженија, да речеме, има и таму? Затоа што има десетина културно-уметнички друштва само во Викторија. Има писателски друштва, има црковни општини, има
Комитет за човекови права, има Совет на македонска заедница, има селото наше има одбор. Скопското друштво е... Не, па затоа велам, зошто толку многу разединетост? Не е тоа Зошто не е разединетост поделено? Зошто Не. толку здруженија да има? Зошто да не биде во едно здружение за тие битни национални прашања? Ние излеговме национално за тие прашања, нели? Бевме 60.000 во Мелбурн и последниот пат, претходниот пат 94 година, односно 2007 година, бевме 40.000. 94 година бевме 45.000. 92 година бевме 40.000. Точно, бидејќи често пати по вашите програми, господине Најдовски, често пати кога еве сега мислам дека нешто требаше да формирате некое национално собрание за договорот од Преспа, ако не се лажам, мислам дека така се викаше. Некој состанок голем веројатно за јас бев секретар избран. Така, да, за тоа ве прашувам. Често пати војувањата од еве можам јавно да зборувам од одборот. Не, ве прашувам еве и често дали можеме да бидеме единствени. Значи често пати се поставуваше прашањето, некој ќе тргне на дискусија од тие што се уваат. На друга страна па вие ќе речете чекајте, сега зборуваме за ова, сега да сме единствени и тоа. Затоа зборам за поделбата, зборам. Апсолутно во иселеништвото, особено во Австралија, Канада и Америка, вие нема да најдете човек македонец, дали е од Република Македонија, дали е од Беломорска Македонија, дали е од Преспанскиот дел и доста има отпустец од тие предели кои се населиле во Австралија. Нема да најдете вие човек кој ќе го подкрепи Преспанскиот договор. Зошто толку страв, зошто толку недоверба во актуелните политичари, актуелните претходните тие што ќе дојдат Затоа што што мислите што губите со овој договор? Да речеме вие како диаспора и нормално си имате овде представници, пријатели, роднини и тие. Ако губиме нашиот идентитет, ние се со кого ние ќе се врзуваме ние, иселениците? Ако никаде не пишува во договорот, господин Најдовски, дека се губи идентитетот. Идентитетот пак ќе речеме лично чувство. Чекајте, тука имаме ние промена на преамбулата на Република Македонија. Добро и? Во таа преамбула што има за да се промени? Документите наснум ќе останат од она што го зборуваат. Зошто го кријат тоа од народот? Колку време се криеше овој преспански договор од македонскиот народ и од другите заедници? Ги прашате политичари. Да, сметате дека толку порано бил напишан. Јас им ги прашувам сега јавно. Кога е во фаза на преговори, не може вас да прашувам на 7 јуни кога беше подпишувано. Викате го криеле. Тој бил готов, па го криеле, па сега го извадиле. Нели излегоа со Илинденска Македонија? Излегоа со Илинденска Македонија и за 24 сати да сменат... Тоа е фаза на преговори. Не е тоа фаза, тоа манипулација и изигрување со чувствата. Сега вие тврдите нешто... Изигрување со чувствата на македонскиот народ. За диаспората поприфатливо ако беше Илинденска Македонија, ве ова сакам да ја прашам. Апсолутно, видите, Македонија е држава на македонскиот народ. Ние во уставот Македонија? Република Македонија. Република Македонија е држава на македонскиот народ. Тргнувајќи од идеалите на Илинденското востание. Не пишува така во уставот. Така пишува. Јас не прочитајте го уставот преамбулата. Па пишува на македонскиот народ и на делови на народи, албанци, турци, власи. Добро, не ми дозволите да го докажам тоа. Вие точка ставивте. Не ставив точка. Не сум Господин Иванов, не сум дотаму дојден, јас знам што пишува во преамбулата. Прашувам која е Македонија на македонскиот народ? А што е со другата Македонија? Што е со Пиринска Македонија? Што е со Егејскиот дел на Македонија? Ние имаме малцинства. Тие таму треба ние да се бориме како држава, како влада. Каде во Грција? Не во Грција. Овде треба се бориме за правата на македонците во соседните држави, како се откажуваме ние со овој договор член 7. Да, еве се устата пена им фати има европски директиви за тоа има член 7 ние се 49 мислите од уставот што треба да се смени за диаспората што се не диаспората. Диаспората е во уставот, прво се менува преамбулата, потоа се менува член 3 од уставот. Што имаме ние да промениме во член 3 од уставот? Границите? За границите нема да се променат границите. Па добро, зошто е напишан тогаш? Зошто да ме плашат мене? А мислите дека тоа представува закана сега со закани нормално сите видете ова треба конечно да го усвоиме терминот компромис. Значи компромис е така барала грчката страна и ние тука сме попуштиле, дозволете. Ние грците викаат нема македонци, дозволете. Грците викаат нема македонци. Наши им рекле не е точно. Или ќе стои тука македонци или нема договор. И тие ставија македонци. Во договорот, еве го имам. Прочитајте. Па еве читам, каде стои, никаде нема македонци.
Што ќе пише у пасошот? Еве. Пишува таму. Точно. Државјанство македонско. Нема Значи, да, тоа е македонци нема. Ма, се. никаде во Македонско светот. цртичка граѓани Значи, на немој. Република Северна Никаде- Македонија. Кажете Во ми сите која- патни документи. Да, Кој при- која државјанството која прибира. држава, а зборуваме ние Која за држава? Кој во светот ние зборуваме за народ. Кој во светот Каде во договорот Недорски, има кој во народ? светот признава етникум? Кој? Еве и вас Кој? во Австралија не Кој ви денеска признава? Вас во Австралија не ве признаваат. Никој не признава. Значи не е прашањето у договорот да стои дека сме ние македонци. Ја, па како стои, Па стои. како стои во грчките документи? Што стои? Па тоа си е работа на Грција. А па зошто да не е наша? еве стои во нашиот пасор стои. Зошто ние да сме слепот? Сега колешката Зошто ви ние да прочита. сме слепот црево и 13-то прасе? Не, уште Не, еднаш во прочитај го. државјанството стои, значи Апсолутно, како да. државјанство ќе стои Немојте да македонско манипулирате. слеш Знаете ли граѓани на нашите Република во- Северна Не, Македонија. тоа е Вашите државјанство. За слушатели- државјанство зборуваме, Да, не Зашто зборуваме ќе стои за- како што ќе стои во не патните зборуваме, да, исправи. за народ. Да, не зборуваме Не зборуваме за народ. Зборуваме Спомнете за- ми каде има народ овде? Така. Нема Значи, никаде. само малку. Значи нас пречката Како до нема? се Вика, Има во- термините има во Уставот, Македонија, има во македонски го има преамбулата има. значењето дадено преамбулата е предмет на промена. Значи тој дел нема да се смени. Не, вие од каде ми тврдите? Па, не- Вие го пишувавте тоа? Па, не сум го пишал, ама еве пишува Не, во договорот. државотворните акти наслов ќе си стојат во преамбулата, онака барем како што кажуваат Тоа е напамет, тоа е напамет зборување, тоа е напамет Ако така зборување. зборуваат Не, на вие памет. сте ги Да. виделе амандманите што така тврдите и Не, во затоа се преамбулата. плашам и барам јавно. Воопшто не се плашите. Не. Ако е тоа така, не ќе ме нема- храбри. ќе Јас нема устав, сакам, нели? јас сакам да бидат честни, тие се избрани. Тие се донесени да му кажат на народот она што им ветија. На во за Ова го време, барав. дозволи, Ајде, за завршете, време на па ќе- така. кампањата, тие им ветија дека ќе направат промени во внатрешноста на Република Македонија, да имаме подобар живот, да имаме правично судство, да немаме министерство како што беше за внатрешни работи, да немаме некои други апсења, неправични и така натаму, да имаме подобар живот, отворање на работни. Година и пол ние се занимаваме со македонскиот народ и со името на државата. Година и пол. Вака Што се, направи ја не сум од влада и не знам што работи владата, Добро, од она јас што себе слушам кажувам и тоа што гледам. го И сега вие чувствувам. викате само со ова се баве, ништо друго. Вчера слушам вест дека уште 4000 поранешни стечени работници добиле трајна социјална помош. Значи сменеле закон. Не знам овие другиве што земале по 2000 денари, сега земат 6000 денари. Не знам од кај наоѓаат пари. Значи нешто се работи. Некои инвестиции влегоа. Денеска министерката за правда промовираше нов дизајн на антикорупцијска комисија, значи по некои европски вредности, значи нешто се работи. Може би нема таква реклама како порано што правила владата, на секоја запирка за реклама, сите медиуми да ги покрие. Еве судството да го земиме, има ли промени? Повторно добивме ние опомена дека ништо немаме променето. Се е за критика, тука се согласувам. Па некои процеси побрзо нели треба промените да дојдат од самите себе? Значи, Нели треба ние да го има смениме? избори, ќе си паднат ако не се ги извршат Па ќе задачите. биде касно кога ќе ни го сменат името Еве, и господине како и да ќе Најдовски, ни еве сменат? го државјанството на втората страна ќе биде македонско слеш граѓани на Република Северна Македонија. да. Да, како што еве се велите овде аустралијанец ми пишува во австралискиот. Таму пишува националност. Да. Националите, Не добро, ама тоа е државјанство, не добро. државјанство. Па и овде националите ќе биде Македонијан, Не, со нели нема да различното биде. подразбирање Па, на нема да каде биде, е нема националноста. потреба од таа слеш, Ама, нема Најдовски, ако така ви пишува пасошот, Да. тогаш австралиските власти вас ве дискриминираат. Вие сте македонец, а Не, таму ви напишале дека се австралијанец. Тие успеа Според ваши искажувања. Господине Таму Ама Иванов, на исто може да за реагирате 200 представниците на Ама, етничките Мирјана, заедници во Мирјана, Македонија. за 200 години Малку тие карикирам. се многу успешни формира австралиска нација. Ние не сме успешни. Ние не успеавме да формираме македонска нација. Во која нација Што има? сте вие во Австралија, австралијанец или македонец? Ја тоа пак не ве разбирам сега. Еве ќе ви Најдовски, што објаснам сте? уште Не еден. кажете ми, македонец или австралијанец? Спрема сите Оставете документи. документите. Што сте Па, вие? Документите се важни, нели? Јас кога излегувам и влегувам во државите сега ни Па светот. кога немаше Македонија институции и немавме македонски документи, беа нашите предци македонци. Дедо ми беше македонец. Тој идентитет Немојте. ни беше Немојте да оспорен. карикирате. Не, ни беше Од кого? оспорен. Што ми е гајле? Што ни е гајле? Ма кој мене да ми е оспорува? гајле како историчар. Вас Ето се, ако не вас ви ви е е гајле. гајле, Мене ми е гајле како ве негира историчар. Австралија, а Зошто ваму јас не сум- ви е гајле. Зошто јас сум докторирал, зошто јас сум се мачил да барам по архивите на Британија, по архивите на Австралија, на Америка Што и викаат тие Германија? архиви за античка Македонија да ве слушнам? Ние сме наследници директни или? Не.
Не сме ние Па наследници. кажете го тоа на овие што ми пишуваат закани по Па не знам, јас по не ги читам, екранот. јас не ги читам тие кои се Не, заканите, кажете им за светската наука. Вие сте историчар. дека тие немаат монопол исто така. Се согласувам, нема Немаат ексклузивно, ама монопол, тоа е во договорот. ниту имаат право, да, ни го бранат тоа тие. Зошто ни треба нас придавката да ме опишат мене Грците- северно македонец. Зошто јас сега треба да те опишувам Сега ќе ви кажам. каква коса Мојот имате? став е, Грците Грците имаат фашизоидна политика кон нас и јас Па тоа не го тоа зборувам, негирам. господине Ама јас тоа го Иванов, знам. тоа зборувам. Но прашањето е како да им доскочиме сега, како да ја пририпеме таа рампа. Животот е движење, времето не стои. Ние сме на една стаза со препреки и една по една. Аслон прво, пред Аслон, не знам, Илинден, значи ги скокаме, губиме, крвариме, така, се мачиме како нација и како народ. Но мора да се движиме да идеме натаму. Нашата перспектива ако Европска унија не смееме да се станеме заради спорот со Грција, бидејќи цел свет, не само Европа, не вика решете го спорот ако сакате да ви Ама ова е нов- да ви крене рампата, така? И ние сега правиме обид тоа да го направиме. Тоа треба на луѓето да им го кажеме. Апсолутно, меѓутоа ова е нов устав на Република Македонија на 19 страници. Устав ќе носи на утре пак нов, да, може, не е можеше, страшно. прашањето можеше да биде нели беше проблемот со името. Така Миријана? Беше проблемот со името, билатерално. Добро. И затоа нас не призна 143 држави со кои спрема уставот сега. Ние треба да ни напишеме. Франција и Британија ако Треба- не признаат таму во треба- Сојуз за безбедно џабе. Во ред, само Секоја да чест за дозволите. тие што не признаат. 143 држави не призна под уставното име. Ние спрема овој договор сега треба да им напишеме писмо на Ќе им сите напишеме. тие. Останавме блокирани. Да се- Значи Зошто? тие покажа добра волја, не признае. Зошто но ние, сме блокирани? но ние останавме зошто не блокира Европа? Не на- не пушта. за нашата килавост или за нивната Значи, вака, нас- дискриминаторска Заради нивната. дискриминаторска Заради нивната, не заради нашата непочитување на Точно. законите за Еве да самоопределување речеме, и идентификација Ицо на Најдовски, еден народ. Светот е на страна на Грција. И сега што правиме ние? Треба да бидеме, ние сме паметни, ама да бидеме малку и мудри. Ајде да влеземе во Европска унија. Ајде да влеземе. Ама не ни дозволува. Еве ќе ни НАТО, дозвола. Европска унија ќе Ајде, почекаме Не НАТО, ни дозволува. НАТО Не брзете ајде, многу. ајде, Јас ајде, би сакал да ајде, влеземе уште утре во Европската унија. Ајде, и во ајде НАТО. да седнеме на иста маса со грците. Не знам уште колку стана. Колку стана од емисијата? Имаме уште 3 минути до втората пауза за реклами, неполни 3 минути и после имаме третиот дел. Имаме. Затоа што За идентитетот велите се губи, тоа е Апсолутно се губи, непроменлива видете. категорија. Апсолутно се губи затоа што внатре во Република Македонија видете кај губиме ние, а каде добиваат другите. Еве Академијата. што добиваат другите, господине Најдовски, велите ние губиме другите. албанското малцинство во Македонија ќе има албански театар. Нашиот театар ќе биде Имаше и порано театар на албанците. полека, пазете. Имаше на турците Пазете театар. сега, албански театар. Така? Нашиот театар ќе биде театар на Северна Република Македонија. Сограѓани албанци ќе се солидаризираат со нас, па ќе го прекрасат нивниот театар во театар на албанците во Македонија. Турците- Може ли така да албански побараме театар, од не, нив? Така е, Миријана. Не, На албанската култура, како беше некако се Имаат сега новоформиран албански ансамбл, фолклор ансамбл. А нашиот танец ќе биде ансамбл на Северна Република Македонија. Институциите што се нели финансирани од државата од ќе една бидат- до последна. И она што може сака. и да си се жалате, ве ману најавите како е така, нели понатаму во овој член овде Не баш така, се ќе видиме тоа, има таму простор за ни комисии забрануваат, си има, ќе се Има работа. комисии и ви кажат дека сите одлуки ќе се носат врз база на реципроцитет, ако е така, ќе видиме, комисии ќе кои покаже и влегуваат во нашето образование, тие комисии кои влегуваат во нашите учебници. Јас тоа сакав да ви откријам дека оваа моја книга која е Честито. книга на Институтот за национална историја заради употреба на сонцето овде На ова- Вергина, на звезда, Вергина, оваа книга ќе заврши во реката Вардар. Затоа што внатре во книгата пишува за Тоа е ваше издание, никој нема да ви го чепне тоа. Никој не може тоа, Тоа не, стои ова во е договорот. институционално. Ако е институционално, Па да. Институт за национална историја, Така. Миријана, да не Така ги рековте, вртиме оди- сега работите. Не, ги вртиме. Па не не, ги вртиме. ајде ве молам сега. Да, добро, го пренебрегна фактот дека е на Институтот вака, за па национална не е историја. ова вестник. Не, вака да не манипулираме. Па не манипулираме. Ова е книга ваша, вие сте автор и вие сте собственик на Не сум на- јас на оваа собственик. содржина Не внатре. сум собственик. Можда институцијата е издавач, ама институцијата ќе си го смени името, а не вашата книга и корицата. Не, книгата ќе биде книгата ќе биде извадена од употреба. Моите книги Зора, не брзајте. Не брзам. Не може никој. Не Ова не е брзам. време на Хитлер, сега ќе ги палат книгите. Па зошто се тие комисии тогаш? Па да
дебатираат, да разговараат, да видат, да се состануваат. Па ги не раскажувате после, не Па знам. не барат тие членови како мене. Тие барат полтрони. Не, вака, Каде, ајде, кои се, ајде, кои да се, не ги квалификуваме така, Па да. не ги добро, не ги нека се појават. Кои Ќе се видиме, тие, кои се еве, не ги тие знаеме. историчари? Да, не ги Кои знаеме, се ќе тие видиме. историчари? Па зошто да не ги знаеме? Еве, вие сте од историчарите, не сте слушнале за некој дека е во таа комисија, што се збори во вашата фела? Кои ќе се најдат во таа комисија или веќе се Па нашле? не знам, скријана работата и од едната страна и од другата Не страна. може сите политика да водиме 2 милиони. Па не е граѓани политика, на ова е Македонија и наука. уште- Ова е уште не знам, наука. 1 Воопшто милион, не два ме е. интересира мене политиката, ја скажувам за науката. Еве, овде ки нас ќе не бришат, внатре ќе не бришат. Вие, Нас ќе ни книгата забранат. не е институт за национална историја, книгата нема се смени, ќе се смени Како таблата не на е? институт. Од другата страна ова книга има издадено Victorian Multicultural Commission. Добро да, и што е И спорно? Како беше оваа книга забранета во Австралија заради грчкото лоби? Па таа И фашизоидна требаше да- држава ли е Австралија? Сега не ве разбирам. не Или е демократска фашизоидна до вчера? држава, вика? меѓутоа тие сметаат дека јас Кои она што австралијанците? не австралијанците, грчката заедница сметаше дека Оставете грчката, там одлуки носи дозволи сега да австралиските објаснам. власти. Австралиските власти имаја поднесено тие пријава против оваа книга се Добро, и- забрани. И таа книга отиде, Значи Австралија ви ја забрани книгата. ама дозволи да објаснам. Во Македонија еве функционира. Дозволи ми да Кој е објаснам. подемократска? Ние Ама или- дозволи ми да објаснам. Дозволи ми Си да објаснете, објаснам. што ќе Не да е Објаснете сега објаснато. или по паузата за реклами, Не, веќе не, ме сакам да предупредуваат. објаснам, сакам да објаснам. Бидејќи во книгата јас не опишувам некаков национализам и редентизам што прават тие спрема овој договор што пишуваат. Јас во оваа книга Оваа книга сега излезе со договорот заедно или од кога не, е? пред порано е. Не, Во- колку е? Па 2008 мислам. Од дека е. 2008 до сега се 10 години. Добро во ред, Ова договорот дозволи ми сега да се вади. не ме носи сега онаму. Не, ве прашувам, пред 10 Па добро, години, значи сега. Австралија ви ја забранила Па книгата. добро, дозволи ми сега да кажам. Да си дојдете у татковината, по-демократски овде ќе живееме. Ајде вака, ај Нема јас сега така, ќе не, дадам само пауза за сакам да реклами, кажам. ќе објасниш. Не, јас ќе сум објасниш фрапиран по од ова што ми го паузата за рекла. Па реклами. добро, вие сте фрапирани, меѓутоа така е. Стварно сум фрапиран. Па нема да мислите дека Почитувани гледачи, продолжуваме со третиот дел од ТВ дуелот Самовистина. Наши вечерашни гости Зоран Иванов и Ицо Најдовски Перин, кој што ни дојде од Мелбурн, Австралија. Господине Перин, сакавте да се сакам да објасните за книгата, да како завршила објаснам вашата битка, како да кажеме? Па, видете, во Австралија постојат правни институции каде што јас побарав помош од нив и покрај тоа бев информиран дека е на дневен ред во парламентот на Викторија мојата книга. Спорно било тоа што во книгата се опишуваат доселениците од Костур, Костурско, од Лерин, Која тематика е третирате овде? македонците во Викторија. Так. Македонците во Викторија и од кои места се населени. Генезата, значи Да. на поселувањето на Сега, дел од книгата се нели покрај битолчани што сме иселени, скопјани, прилепчани и другите, иселени се и македонците од Воден, македонците од Костур, македонците од Лерин, од Драма, Кавала, бидејќи ние се дружиме секојдневно. Од тие 300 и нешто илјади, 150 илјади се македонци кои потекнуваат од тие делови. Нашите први организации, пишувам во книгата, дека се формирани од Ристо Алтин од село Лаген, од Мик Велјовски од Шештево, од Стојан Србинов од Што беше спорно Да, за австралиските Спорно беше дека Грчката заедница се побунила така? Скопјанецот Ицо Најдовски ни е зеде половина Грција. Сега ќе видите македонец и во пасош. Каде? Ќе ви пишува. Еве сега ви прочита Не кој пишува, До сега, македонец таму, Значи вака, државјанство. фино ова што го спомнавте. За прв пат во грчката историја, во грчката политичка историја, современа грчка политичка историја, за прв пат тие и во нивните учебници ќе спомна дека постои држава што се вика Македонија. Држава. Меѓутоа нема македонски народ. Дозволете. Значи нека спомнат држава. Нема да спомнат македонски вака, народ. Значи, па ние не спомнуваме грчки народ, еве не спомнуваме. Кој може ли некој да ни забрани? Ние Вие сакавте да започнеме темата со Фиром. Во Фиром бевме ние во форма Југослав Репаблик во Македонија, имавме Македонија. И сега имаме Македонија. Па што е разликата меѓу тоа? Како што е? Господине, Сакате југословенска да бидеме? Што били диаспорат? Ајде, малку еве за ова прашање за Фиром. Ајде, сакам за Најдовски да знае и за нашите драги иселеници. Така. Значи, Македонија е единствената држава, како институција и како конституција државна, регистрирана во Обединетите нации, што го носи терминот Македонија дури и по промена на А уставот. зошто е потребата од придавката северна?
Па прашете ги грците. На кој им смета тоа? На грците им пречи. Па зошто да им смета? Па Затоа тоа што прашете смета ги дека нив ние сега. го монополизираме тој термин Македонија, па што алудира Затоа што затоа што во Грција, Еве јас ви кажам, затоа што Грција нивната политика кон нас македонците е фашизоидна и се што друго да правиме? Па ќе го браниме тоа. Како да? Па сега ќе дојдете зборуваме, овде. нели? Ве Па не молам, овде. искинете ја картата ова што вие за враќање, останете тука со нас, еве јас и вие заедно ќе ја браниме. Немојте да отидете во Австралија сега. Океј? Ајде така да се договориме. Ајде и така да се договориме. Значи да не карикирам. 27 години нашите политики. Зоран, со мене живеат 150.000 македонци во Одегејскиот дел на Македонија, Беломорска Македонија. Со кого тие ќе се врзуваат ако нема македонски народ? Ние Како нема, што сме ние? За не сме народ. Нема ќе бидеме избришани. Каде ќе бидеме избришани? Каде устав имаме? Нешто, не значи дека не постои ако не е запишано Значи, имаме- или запишано или отпишано, господине. Па Имаме нормално грчки- зошто ни барат тие заедничка историја? Зошто Кој ни бара? бугарите ни побара Не, заедничка никој не ни историја? бара споделување на елементи историјата. заеднички што има Па немаме Споделување. ништо ние заедничко со тие Сан Стефанска Сега, Бугарија. Сан тие- Стефанска вака Бугарија сега. формирана Тоа вие 1878 го година. тврдите. Некои ваши Ма колеги јас го историчари вика има заеднички елементи на историјата. Бугарската историографија вика исто нема ништо, се е бугарско. Да. Вие викате нема ништо, се е македонско. Се нашли некои други викат ајде да видиме, може нешто има заедничко. Може тоа ќе остане. Зошто фактот не го признавате со Грција. пред Значи, не македонската признава пред Грција. македонската јавност и Што светската предлагате ви? Ајде кажете што за нас предлагате овде во Македонија? Како да ја уредиме државата? Како да влеземе во Европска унија? Тоа одговорете ми. Јас на почетокот кажав, Не, сега меѓутоа, кажете, уште повторно еднаш, ќе се сега. повториме. Прво треба ние да го смениме сопствениот менталитет. Ние имаме службеници Како? На копче? Не на копче. Како? Имавме време, доволно време и сега пак зборувавме повторно, новата влада наместо да се зафати да стави нови Добро, луѓе. старата влада беше 11 години. Да, и таа ништо не корумпирани, направи. така? Таа Корумпирани. претходната ништо не направи. Онаа претходната ништо не направи. Како не направија? Имавме војна. Како не направија? Пред тоа имавме распродадена Македонија со Бранко Црвенковски. Потоа со Никола Груевски се направи ова што се направи. И сега, кога ние на крај се надевавме дека ќе добијаме нова власт, она што ветуваше Ама живот. како се надевате сега? Гледате таму вести на телевизија Па и се гледаме, надевате нели човекот се колнеше во своите деца дека нема да менува устав, дека дозволи Тоа сега. ќе си го прашате господинот Заев што Па еве ви кажувам јас каде вие ме прашате дали каде. вие сте били како ќе некојаш во видиме? некоја фаза на преговори со некој? Кога се преговара, може да се праќаат и пораки. Да, не за менувам името, устав, меѓутоа не за за да прати идентитетот, порака на другата страна. не за јазикот, Каков идентитетот. идентитет? Еве колешката три пати ви чита тука. За идентитетот не се преговара, тој лично чувство пак ќе Идентитетот се кажам. губи со институциите. Сега тоа Зошто тоа е според една најмногу политичка постојат над флоскула. 1500 народи во светот, а има само 200 држави сега, ако или не знам Па таму затоа колку што се. Значи постојат народи независно од тоа колку држави постојат, значи не апсолутно се обесправени. И се недоски ќе изгубиме Еве држава. вие велите јас Обесправени сум се. македонец, а Да. толку години живеете во Австралија. Значи никој не се обидел со тоа што еве ви пишал овде австралијанец во. Па јас сум македонец Не само успеале, овде во значи, ова да ве малечко во претопат. ова малечко гето. Па и таму сте македонец. Еве водите таму- програма на македонски јазик, значи до некаде признаваат дека постоите таму. Меѓутоа не во официјалните документи. Ние во официјалните документи нема да видиме тоа што вие го тврдите. Тука е проблемот Не е со така. јавноста. Тоа Еве, не е господине, документ за идентитет. Зошто Тоа е 19 да, не. страници? Тоа Зошто е, 19 дозволете, тоа е страници? документ, пасошот ви е документ за идентификација. Разликата- Но во нашите разликата македонски беше пасоши, за за името. разлика од австралискиот, ќе ви стои дека сте македонец. Разликата А во тој не ви стои. беше за името. Грција имаше проблем со името на Република Македонија и меѓу другото требаше се промени меѓу себе само тоа. Недоски компромис се вика компромис. Каков компромис? Видите, Или правиш компромис и решаваш проблем. Или не правиме компромис, не ова е решаваме проблем. окупација во модерна окупација, Океј, во може образование, и во така да култура, во доживееме. традиции, во обичаи, во сите Се тие работи. согласувам, еве и така може да Откажување доживееме. од македонците во суседството. Не е точно. Па еве Не е точно. овде пишува Гоце Делчев што ќе Кажете биде. ми колку протести направија грците во Атина? Дозволете. Кажете ми колку протести последнава година? Во Австралија мислам дека правеа грчката зеница правеше во Австралија за договорот правеше. Колку Правеше. протести нашите македонци во Грција направија наспроти протестите на грците во Грција за овој договор? Колку? Колку македонците? Опозицијата зошто Нашите реагира? македонци што живеат во Грција. Колку протести направија? Ние сме еден народ. Не ме разбирате. Ама не направија, не направија. Значи имаше ли протест во Солун?
Немаше. Од Против нашите протестот на македонци не. грците, од нашите македонци таму. Имаше ли? Па таму Имаше ли? Знаете дека ние немаме право да имаме ништо македонско во Грција, па немој да се до таму да доаѓаме не сега. разбирам сега. Па што Има имаме македонци во Грција или нема? Нема. Па за какви права тогаш зборувате ако нема? Вие историчар тврдите во Грција нема македонци. Па какви нема, права им барате во во кое образование се изучува македонски Не, ве прашувам, има ли македонци кои може да демонстрираат? Физички да, има. Па се физички организираат има. како протести прават? Како да се Значи, организираат? нивното сдружение Виношито рече дека овој договор е добар и Не, дека Павле помага на Воскопол македонците. само Павле, рече. Павле, Само да. Павле, а беше демантиран од Виножито. Одржаа состанок, го демантира и тоа беше само на Павле. Зошто грците видување. имаат демонстрации Не, не, против договорот, еве, а македонците еве, таму молчат? Зошто молчат? Кој молчи? Нашите македонци. Па во Грција. репресија е. Па тие навлегоа овде во Република Македонија, тука сега Гоце Делчев ќе биде од Килкис, треба член 8, еве го член 8, точка 5 пишува дека ние ќе се Чекай, тој град е сега во дозволи таа се- држава и тој град се вика Па Килкис. не може Гоце Делчев да е од Килкис. Како во нашите Значи- учебници сега во прво одделение Гоце Делчев е од Килкис. Значи, ја не знам што ќе решаваат Па еве го, комисиите. еве точка 4 е од членот 8. Кажете ми дали е историски факт дека тој не знам град дали камерата Кажете може ми, да го фати ова. Може да, камерата да, да го го фати? гледа, Вака, да. дали е историски факт? Дали постои овдеки екзонимите Добро, и кажете ми, Зора, топонимите, Зора, не, екзонимите добро. Ја друго ќе ве прашам. Не, Дали не, е дозволи историски сам факт? сакам да го видат тоа. Нека гледаат. Дали И сега да ве прашам, дали е историски факт дека Мисирков од Постол ќе биде или од каде ќе биде Мисирков? Нашиот основоположник кој е на македонскиот јазик. Гоце Делчев е нашиот идеолог од Кукушје. пишува И вие- пишува вашата книга дека е од Кукуш. Да. Е пети историски факт дека е од Кукуш. Па нема нема таа ќе се изфрли таа. Па тоа е во друга држава ќе си го крстат како што Ама сака. не може тоа така, како Како сега така. што да им правиме? Со Па не, топој да им па еве одиме. ние се сложуваме тоа да биде така. Не, па не се сложуваме да биде така затоа Па што ние се бареме сложуваме компромис. како? Знаете ли што е компромис? Знам што Компромис е е попуштање компромис, од сите страни. меѓутоа компромис е почитување, меѓусебно почитување. Еве јас ве Па нема, почитувам. па не почитуваат. Па значи добро, треба да ајде, го име до еден заклучок имаме дека уште- ние прифаќаме репресија, прифаќаме промени, ако да треба и прифаќаме пораз ќе прифатиме ако сакаме да идеме во Европа за доброто на оваа држава, на Македонија и на македонскиот народ и за заштита на нашиот идентитет. За прв пат во грчките учебници, за прв пат ќе биде спомнато дека постои држава Македонија, независна од античкиот дел на грчката историја. Не, сакам уште ова со филм, сакам да. Кој гарантира оние 35 поглавја дека ќе ги помини овај устав нов? Кој гарантира? Мислите вие Како, дека која смисла кој Па гарантира? нели овие кои ќе се спроведат ова? се, мислите, меѓународната Потоа, заедница како гарантот, во мислите Европската тоа ли? унија после треба да се делат, да Вака се сега, оди овој договор е донесен со помош на меѓународната заедница. Ако. И таа е силен гарант. И 95-та година беше донесен со меѓународната заедница и таму пишуваше дека тие нема да не пречат во влез на Европската унија и во влез на НАТО, меѓутоа не натераат да си го смениме знамето, не натераат да си ги смениме и другите работи што требаше и тие се останаа таму Но настрана. со кого ние да бидеме? Сами сакате да Па се не затвориме сами, во меѓутоа, гето ви- македонско? Не, видете. ајде околу ова, дали има свесност еве во диаспората дека ние со прифаќањето, ако се прифати, ќе видиме како ќе се развиваат работите во иднина, дека практично го губиме тоа фиром. Или еднаш за секој се разрешуваме со таа референца со која ние котиравме надвор. Знаете, Видите, господине Најдовски. Значи, Апсолутно, јас си ви објаснам Тоа за е тоа тоа. дека тоа не е име, тоа е референца. Референца, затоа и реков, Да, и референцата затоа и со неа котиравме. затоа Знаете, сме сменували, ние сме известувале како новинари тргнато тоа фиром, па не знам Ние сме признати протести од 143 земји во светот. Во билатерално сме признати. Да, Утре други апсолутно, тие земји, билатерално. ако треба да ги почитуваат по големите сили, ќе ја почитуваат пре Грција или одлуката што ние ќе ја донесеме. Не би рекол, јас тие добро, наши јас имам билатерални мислење од вас. Добро. Легитимно е, и моето и кај вашето. тие држави ние сме македонски народ со македонски јазик, култура, традиции и обичаи. Затоа сме и признати како такви. Меѓутоа со ова што се прави уставното сега. име ни го признаваат, уставното име со тоа што нели Во признаваме како Република уставното Македонија. име на Република Македонија ние сме македонски народ и ние сме столбот на ова, ние сме носители на државност на Република Македонија. Добре, и останува тоа во уставот? не останува Како тоа не зошто останува? ама немојте Останува така во сега уставот. кога имаме ние Никој не ти брише, промена, имаме промена никој не ви брише македонски народ. Имаме Тоа промена е- на преамбулата, имаме промена на член 3 и имаме промена на член 49 од уставот.
Добро и? Која е потребата од промена во преамбулата? Не знам, еве, договарате, се бара компромис. Вие можете ли да го сватите терминот компромис? И кажете ми зошто се носи договорот? Зошто Македонија Видите, го носи договорот? Не, кажете. Компромисот, Кажете на јавноста и на нашите ќе и кажам зошто дека Македонија го носи овој договор? преамбулата на Уставот на Република Македонија е свето нешто и не сме да се... свето нешто го сменивме 2001, што е свето Па го нешто? сменивме со војна. Значи, па сакате пак војна? Па не сакаме ние војна, меѓутоа сакаме ние сакаме почитување на меѓународните повелби, на меѓународните права. Вие рековте уставот, знаете колку пати устав сме сменили и преамбула? Па ние како чорапите го менуваме уставот. Па ајде да се вратиме на Народна република или социјалистичка, не знам на што да се вратиме. На тој устав. Да не го менуваме. Па тој е уставот. Значи утре друг устав ќе донесеме. По 10 години некоја друга генерација од социјалистичка Република Македонија, од Народна и од Федеративна Република Македонија, тоа е истиот устав. Не истиот, па нели нова преамбула се напише? 2001 година, да, амандмани имаме. Меѓутоа сепак и со тие амандмани ние сме носители. Зоран, ја изгубивме војната 2001 или ја добивме? Ајде вака. Ја изгубивме. Сакате уште една војна да изгубиме, ако е тоа чувство дека сме изгубиле? Не, да не влегуваме сега во тоа. Нема војна затоа што ние сме обкружени со Грција, само една поента и јас завршувам, ќе го оставам, веќе не зборувам. Овој договор со Грција е компромис за која цел? Тоа сакам да го соопштите на сите наши и селеници, и гледачи, и македонци, и немакедонци. Значи, прави оваа држава договор, прави обид да направи компромис со Грција, за да отвори перспектива Македонија да продолжи да се движи кон евроатлантските интеграции. Ништо друго. Иначе никој не сака. Ни Заев, ни Свети Заев, предпоставам, ни Зоран, ни Ицо, ни Мира, никој не сака да правиме вакви договори. Но тоа е компромисот. Не, болни се, Меркел кој дојде уште пред пола година, од таму прати порека дека решението ќе биде болно за двете страни да се го понесат. Ние во Грција имаме протести нон-стоп. Денеска, значи има изјави на врвни политичари дека грчката преговарачка страна ги продала грчките национални интереси затоа што го признала јазикот и националноста македонска. Тоа значи македонскиот јазик, не грчки јазик, што тие продаваат пропаганди. Која националност има тие македонска? Каде националност македонска? Каде ти има која песна Скопје не беше до сега? Што збориш? Дозволете, Зоран, вака по име ќе се обраќам. Тука веќе емисијата истече, еве докажете се и готово. Дали во Грција има една песна за Македонија, дали македонскиот народ. Ако тие толку ја чувствувале за своја, па тие имаат лапнат еден голем залак. Јас ви кажав што мислам за грчката политика кон нас. Ви кажав. Значи тоа е проблемот, не е проблемот името. Имате решение. После што критикувате, кој е решение? Имам решение почитување на меѓународните закони, на повелбите кои се во светот, Копенхаген. Кој да ги почитува? Кој? Грција. Па не ги почитува. Па не ги почитувате. Сите им дават подршка, но тоа не почитува. Треба да се бориме за тоа. Ние се изборивме, ние овде повеќе се трудиме кој ќе лапни тендер. Овој предлог ми се допаѓа. Кој ќе лапни тендер? Вака сега, да не ме разберете погрешно. Не разбирам погрешно. Скинете ја картата за Австралија, останете овде, ајде заедно да се бориме. Па ќе се бориме, ќе останеме. Имате цела своја подршка. Не, сакаме да кажеме и за референдумот. Мислам, референдумот е антиуставен, антимакедонски, исто како што е овај. Ама тоа се антиуставен судија, ви сте пуштени суд за се даваше нешто како форма на изјаснување на граѓаните зошто да биде антиуставен, антиреферендумски. Затоа што тоа е плебисцитарно изјаснување како опција граѓаните да се изјаснат. Пред неколку дена за се даваше и рече дека е уставен. Дозволите зашто? Не, зашто требаше да биде уставен судија и уставниот суд. Добро, нека си каже затоа што тој референдум требаше да биде пред веќе 3 минути. Председателот на државата исто вика против уставен. А тој не е уставен судија, си има уставен суд, значи не го почитувате уставниот суд. Овој референдум требаше да биде пред да се потпише договор. Требало. Добро, јас ви благодарам што бевте дел од Самовистина, еве 3 минути ја пробивме, еве. Зошто среќен пат сакам да си останам овде. Ке видиме и дали ќе останете тука, сепак семејството ви е во Мелбурн, вие сте долги години таму. Како и да е, благодарам на оваа плодна дискусија, се надевам дека граѓаните има што да слушнат и уште еднаш благодарност до гледачите кои знам дека вечерва не гледаа во огромен број. Довидување, почитувани.